Македонскиот Олимписки комитет и наша ТВ, со доајенот на спортското новинарство Зоран Михајлов, со гордост ви ги представуваат македонските спортски легенди. Низ Вардар, нашиот фудбалски бренд помина во минатите години многу фудбалери кои на еден или друг начин оставија печат во клубот, и не само во клубот, туку во скотскиот и во македонскиот фудбал воопшто. Па еден од тие фудбалери кои ќе се памети по своите настапи во Вардар е и Љупчо Марковски, популарно наречен Калц, а тоа име доаѓа од Манфред Калц, тој беше познат германски репрезентативец, кој играше, речиси, на истата позиција на која што настапуваше Марковски во Вардар, па може би гледачите најдоа некоја сличност меѓу двајцата, и така го доби тој прекар Калц, кој и ден денеска екзистира во фудбалските клубови. Ако речете како е Љупчо, како одигра неговата екипа, бидејќи е сега тренер еве на Тетекс, кој Љупчо, ќе прашат? Марковски, Марковски, да, ама и Калц. Без Калц не може да се зависи. Па еве, Калц, тука си во емисијата посветена на нашите спортски легенди. Ти си легенда што доаѓа од фудбалскиот спорт. И сакам, покрај другото, на почетокот да нагласам дека ти беше и во нашиот прв национален состав кој настапи на еден официјален натпревар по самостојувањето на Македонија. Тоа беше оној меч против Словенија во Кранј во 1993 година, откако Македонија беше примена во рамноправно членство во ФИФА, потоа и УЕФА, и можеше да ги игра тие пријателски натпревари, а потоа играше и квалификацијски натпревари за Европското, за Светското првенство. Кога го давам овој вовет за тебе, да кажам дека ти од сите наши фудбалски репрезентативци беше првиот кој прослави еден јубилеј со 25-тиот настап. Беше првиот фудбалер со 25 настапи за репрезентацијата на Македонија. Велам зона сениорската, најсилната наша репрезентација, која почна да се појавува на европската и светската сцена. Па и по тоа остануваш запишан во фудбалската историја, во историјата на фудбалската федерација на Македонија. Љупчо, ова беше вака вовет еден за тебе, за она што значиш во фудбалот, накусо кажано. Меѓутоа, сега ти ке ни раскажеш како дојде до тоа да бидеш еден од најпознатите македонски фудбалери, репрезентативец, сега тренер. Па, еве, какви беа твоите почетоци? Дали сличи, например, како на Памчев, Коки Аврамовски, Саше Тодоровски и другите, кои почнуваа да играат во училишните екипи, а потоа, откако ќе беа забележани, беа повикувани во клубовите? Па, еве, ајде, кажи ли ти во кое училиште, каде, како беше тој твој фудбалски почеток? Па најпрвен добар ден на вас и на вашите гледачи, и благодарна за поканата што имам чест да учествувам во гледана ваша емисија. Инаку, за разлика од денешните времења, каде што имаме многу приватни школи, каде што децата, речиси, од 5-6 години почнуваат да тренираат, и речиси секоја населба има на стотици такви школи, во тоа време единствено каде што можеше да бидеш виден, или ако некаде успееш да дознаеш дека некој клуб, не беа тогаш многу што има пионерски школи, има селекција, па да отидеш на селекција. Јас основно училиште учев во основното училиште, тогаш беше Става Ковачевиќ во населбата Лисиче. Еден исто наставник кој беше многу посветен на спортот, Иван Гацов, правеше селекција, и јас интересно бев талентиран, да кажам, за одбојка. И тие први почетоци, негде пето одделение, играв одбојка доста добро според мојата класна во тој
момент, исто наставничка по физичко мира, но Иван Гацов, наставникот пресече, познавајќи го мојот татко, брат, кој исто во тоа училиште учеше дека сме фамилија по фудбал, вика, бе, какова одбојка, вика, ки играш фудбал, се одбојка, ки играш. Да, и фудбал. И реално, за таа возраст, дури една анекдота од мојот покоен татко, значи, он викаше, ти си турнирски човек, немаше да застанам јас да не играм на улица турнир. Во другото мало турнир, викав, ти ќе се свртиш ли дома, само фудбал играш. И играв за основното училиште, како помлад, тогаш се знае некоја хиерархија, се знаеше, ти осмо оделенци се главни, но јас успеав како пето оделенец да се пробијам да играм со нив. И имав среќа на еден надпревар, каде што веќе една генерација на фудбалери, каде што беа Чоко Бошковски, Штрбат Петковски, Гули, Јов, мислам дека и Јовко, од основното училиште, основното Браќа Миладиновци, да играме надпревар за квалификации за на понатамошните борби на тие мали олимписки игри. Надпревар се одигра во населбата Лисиче кај нас и победивме на тој надпревар, мислам дека дадов гол или два. И имав среќа да тој надпревар го следат Златко Илиевски и Кирил Дечиновски. Значи, они беа задолжени во тој момент за пионерската селекција во Вардар. Едноставно дојдоа, јас немав ни представа кои се луѓето. Дали си ти Љупчо Марковски? Да, играше, да, во понеделник вика во толку и толку часот да си на позади на исток на старите кабини на тренинг на Вардар. И сега јас доаѓам дома и кажам на брат ми по возраст на мене 4 години, Вардар ме викна, он ми вика: "Кај се тебе Вардар ке те викне?" Викам, дојдоа луѓето, гледа тренинг, гледа утакмица, да дојдам. А на татко ми не му кажувам, он исто беше и тренер фудбалски, ама он со своите врски. И едноставно отидов на тренинг, таму тренирам со останатите деца, но они веќе беа пред мене година дена некоја дружба нивна, јас така понастрана и после еден месец престанав да одам на моја рака. Никој не знаеше од дома дека тренирам, ама престанав. Но моето училиште се пласира да скратам на тие завршни борби во Маджари се одигрува на големиот терен поделен ново и истите тренери пак тамо ме викна: "Зошто не доаѓаш ти? Кај си, да, што е работа?" Тогаш беше построго, немаше како денес како зошто ти не доаѓаш, понеделник да дојдеш. Јас секогаш се вадиш, не сум имал никогаш проблем со училиштето, него поправам оценки сега тука е. Добро доаѓам. Пак продолжив да тренирам 2-3 месеца и пак престанав да одам. Некако ми беше позабавно во училиштето, тука сите околу тебе играш фудбал, те гледаат. И чекај, ово ме чуди се, сите деца од вај чекаат да бидат викнати во Вардар, а ти викнат, тренираш и бегаш, после се враќаш и пак. Да. Што е работа? Да, интересно, сега од оваа гледна точка и сам не можам да доловам што било причината. Најверојатно да си главен у мало, тука, у школо и така некако. И без да знае, мојот татко се сретнува со Златко Илиевски на некој тамо состанок во тогаш беше фудбалски подсојуз. И он го прашува и каже: "Живко, зошто е детево не доаѓа на тренинг?" Татко ми изненаден, вика: "Бе, не знам", вика, "не знам, сигурно нешто да нема проблем со школото, доаѓа вечерта", ми вика: "Зошто ги лажеш, татко ми, луѓето? Утре ќе седнеме во коло, ќе им кажеш, не сакам да тренирам, и они да се начисто и ти." А јас знам дека сака татко ми да тренирам, како да го одбијам. Са бајлето, само гледам да промаши, значи, тоа е некако, мислам, контра од тоа што понатаму се одива. И он доаѓа, вика: "Одиме, одиме", доаѓам. Златко Илиевски, како што беше строг, вика: "Ајде, зошто не доаѓаш?" Јас гледам на кај татко ми, он вика: "Не го гледај татко. Ја главата доле, ке тренираш или не?" Викам: "Ке тренирам." И од тогаш до ден денес, да, јас од фудбалот не сум излегол. Татко ти е тука, да, да, Златко, да. Збор, и мора да се тренира. Веднаш потоа некоја селекција беше пионерска со збратимен град Братфорд, и ја прават селекцијата, ама најповеќе од Вардар, затоа што имаше најквалитетни, а јас тренирам на страна. Како нов дојден се и под казна позади и ме пуштаат второ полувреме, меѓу себе играме. Тој што е селекторот, Мишко Малцов,
Он ја водеше со заедно и Антон Дончевски, постарата, две генерации одат, и од ме гледа да истата приказна како со брат ми за во Вардар. Вика да донесеш податоци за пасош да извадиме, тогаш јас седмо оделение, 607. И дома пак на брат ми му кажам, викам, јас ќе одам за брат во репрезентација. Викам, каде сега, една недела тренираш се, тебе, викам, ќе одиш во брат. И кога испадна, бев тамо, тамо бев прогласен за најдобар, да кажем, од тие натпревари што ги игравме веднаш. Тогаш немаше многу медиуми вечери Нова Македонија. Во вечер излезе од тие колибри, беше за деца, за помали, као талентиран, добар, и остана... Останав до ден денешен, така почеле. На која позиција играше така, како дете? Како дете, па интересно, јас така, израснав седмо оделение, па речи си оваа висина сега што имам. И интересна работа што, вак, за школо, на турнири, мал футбол, многу сакав да играм, до ден денес ке играм, постигнав многу голови, значи, напаѓач многу. Да, но... Така сум и воспитан да нешто кој ќе се договорам, кој ќе се каже дисциплина до последно. Значи и они препознаат тренерите дека сум дисциплиниран и секогаш играм во одбрана. Таков играч стабилен да, и треба да, за одбрана. Да, не прави некој да излет и свој, да не излегува. Да. И играв на позиција, значи на тогаш се играше со еден либеро се викаше, почетокот да. Либеро еден, се викал. Среден да. Бек што го вика. Да. Тој? Така, десен и левен. Да. Десен и левен. Бек. И центар халф. Центар халф. Тоа либеро. Под либеро. Тоа беше тука играв, да. Да. Сум играл и на двете позиции како бек и лев и десен, затоа што ако е конкуренција годините зависи во Вардар. Зависи од противникот. Да, и во Вардар имаше политика да отприлика, ако се стандардните тие играчи, како што јас кога влегува во првата екипа, беше Најдовски, беше Чедејаневски, и тука се знаеше од прилика кој игра Драги Сетинов, да. И па користев, мислам, ме користе и да играм и странично. Интересно што јас дебитирав за Вардар против Железничар како лев бек. А во тој момент толку ми беше страв со лева да удрам само за качување во автобус ми служеш. Ама ќе се најдеш, нема тука. И сакаш да, нема Вардар е предизвик е прва лига, нема како сега па можам, па не можам, можам. Можеш, можам. И само после дедаш... како тешеше твојата кариера како пионер, после Братфорд, која беше прогласен да, за по... најдобар да. Играч? Тука едноставно веќе влегов во тие води и... И почна фудбалската да, приказка да, да се... Да, веднаш бев прогласен за најдобар пионер во спортското друштво Вардар. Тогаш имаше една црвено-црна вечер традиционална, што секоја година, на крај на годината се одржуваше Вардарова вечер. Во Грант, да, во Грант и сега во тие години тоа е како сега се бира и најдобар младинец, најдобар сениор на цело спортско друштво, ги гледаш првотимците, гледаш луѓе од врвот на државата тамо и некако сам веќе влегуваш, гледаш дека тоа е тоа, дека не се испушта и Вардар поинаку. Мислам, Вардар беше, што би рекле, држава во држава, да си член е нешто. Да. За жал не е сега така, може би ќе биде, ама ќе чекаме, ќе видиме, времето ќе покаже. Е, сега ти младинските овие денови ги кажа, Братфорд кажа, други некои надпревари имавте турнири тогаш, учесувавте во Борово, во Борово, да. Сад имаше исто турнир за пионери. Да, поздат. Во Рубе. Па, одевме во Франција. Рубе, да, во Франција. Благоевград стално. Не знам и во Висбаден дали беше, па јас не, и само да, во Германија. Јас не, неверат. Па, интересно што секогаш, за разлика од сега, каде што секоја година има своја селекција, во тој временски период имаше само пионери и младенци. Да. Значи, до осмо оделение си пионер, од осмо оделение прва младенец, година, нема кадет, младенец, да, нема младенец, помлади, постари да. Како сега. И селекцијата беше тие што се, да кажеме, од втора, трета година, нагоре, четврта, средна, тие беа како постари младенци, ама поталентираните, значи, веќе прва година, фрла, ако може, да. И така се пробиваше патот. И еден од најголемите младински успеси е освојувањето на купот на Југославија.
Значи, јас играв со генерација што е една пред мене, каде што беа Дарко, Панчев, Коки, Аврамовски, Трајчевски, Мутибарич. Тоа 84-та, мислам. Пета, да, 84-та, пета, на Маракана и едно доживување што е... Ние второто полувреме, после нас, ние игравме предигра пред реванш натпревар Црвена Звезда Хајдук. На сениорите купот. Кој стадион? 100.000. И 100.000 победивме со Војводина 3-2, Дарко даде два гола, јас дадов еден. Тогаш играв како сега што се вика дефанзивен везен играч. И баш и сликите се подсетив пред оваа емисија, значи тамо Часлав Божиновски е главен тренер, Сократ Мојсов, значи две легенди на Вардар. И на таа слика што ја гледам, тамо веќе има имиња што понатаму и одиграли многу надпревари за Вардар и да кажем и за европски клубови, што не било случајно што сме стигнале до тама, што сме освоиле, да, до осудивање. И тоа е едно доживување што е неповторливо во тој момент, значи. Во тој момент, да, али меѓутоа тој надпревар па те натера да мислиш на иднината и да се определиш, да кажеш, е, веќе нема бидање. Едно... Футболот е мојот спорт и ќе дадам се во него. Ти кажа дека, еве, купот ти причинил големо задоволство, големо и затоа што играше пред голем број гледачи, па почувствува како изгледа таа атмосфера уште на млади години и тоа беше уште една, би рекол, иницијална каписла да се загреш уште повеќе за фудбалот, кажа, заигра и за сериорската екипа на Вардар, која пак во тој период, кога ти беше младинец, се засилуваше и ги собра, рече си, сите најквалитетни фудбалери од Македонија. Да се подсетиме, Пепи Георгиевски, пред тоа беше дојден со Тони Савевски и Томче Трајановски од Пелистер. Гордан Здравков беше од Свети Николе, Алексовски, исто така, од Тетекс, нешто подоца, дојда Урошевич, дојде и Сибовски. Вардар го врати Сетинов и Грошев, кои беа позајмени на Победа. Тука бевте вие помладите и почна да се создава еден тим кој имаше шмек и од кој што можеше да се очекува врвен резултат, како што дојде и оној со освојувањето на шампионската титула. Но сега кажи ни, еве ги споменав сите овие фудбалери и оние што беа во Вардар, како беа тие први твои денови прволигашки, би рекол? Па јас овој успех во купот едноставно го трасира мојот пат за сериозен фудбал, но и покажа дека тој успех го вреднуваат и луѓето што работат во фудбал, и во клубот, и бев и младински репрезентативец на Југославија, значи не помина, не е тоа туку така. Значи, борба едноставно со квалитет изборена да учествуваш тамо кај што учествуваш, да те селектираат, и тоа беше врв на да кажеме, на во тој младински фудбал сам да се избориш, преку собствен квалитет да стигнеш да кажеме да те селектираат. Без протекција. Без протекција. Сега бирам зборови, да. Многу присутно. Да, бирам зборови и тука нема кога ќе се избориш. И ова им го кажувам и сега на моите фудбалери, кај што сум тренер. Значи, да никој не се плаши од конкуренција, ако веруваш во себе. Јас стално викам, ако јас сум се плашал во своите можности, па одма би избегал, биле Илија Најдовски на стоперската позиција, Драги Сетинов, Чеде Јаневски, Бобан Бабунски, заедно сме влегле, иако играше Боби малце понапред. Значи, врв на Вујо Станојковиќ, одбранбен играч, Кичо Симоновски и миња. Иако јас се плашам од конкуренција и не верувам, што е денеска многу присатно, па и сега јас ќе одам у некој клуб само да играм. Не, да се избориш тука, што викаме ние да се удриш, да покажеш. Најтешко па, и најтешко. Да, ако веруваш, да. Иначе, ако бегаш од конкуренција, нормално ќе најдеш некој клуб каде што нема ништо. Така да тие мои почетни дена и друг беше система, значи големо почитување. Значи тамо беше Васе Рингов, уште Кочо Димитровски, јас кога влегував и сега ти ги гледаш. Уште едноставно Ѓоре играше. Ѓоре беше почеток, првите припреми, Ѓоре беше, па и Владко Димитровски го имам фатено во тие први припреми. Да. Ти ги гледаш како родители, значи тука нема. Јас една анекдота, значи, оној стариот помошен терен, позади беше кампинг.
И нормално, ке шутнеш, ке отиде топка позади. Па ти како помлад игра, цел тренинг остануваш таму, они да не идат по нивната топка, ти им ги враќаш топките, како може ти да дојдеш, тва, е, у денешно време тоа не постои. Значи, ја дете, шутно, ја шутно, сам ке си ја земе, дали некој од 32-3 години играш, дали легенда, не, нема ни да се заврти. Едноставно и тие фудбалери што беа, значи врвни ми ја тама препознава и квалитет и човечки кај нас помладите, значи една искрена честност за докажа, да почит беше, огромна. Без огромна. Обе дали овој власар, почита беше присутен. Да, и најмногу се, многу го почитувавме клубот што денеска фали во сите клубови. Значи, лично јас за мене, мене најголем предизвик, најголем успех во кариерата ми е тоа што сум одирал толку надпревари за Вардар, што сум бил капитен на Вардар во сите селекции, од пионери до сениори, и тоа ми било, значи, некој кој ме праша, така сум го гледал клубот, значи, врв за клуб што си тука, кај што си израснат, да си капитен, да стигнеш до своји титули, пехар и се. И така и повеќето го гледа, немало трансфери, иди, дојди, три месеца тамо, вамо, горе, значи, се знае. Тука си, тука е, се бориш што, за место, крај, постојано, гинеш, и да, и само тука, она, мислам дека нема играч што ќе заминел од Вардар, да не му било криво, да нема у себе да се јаде како сега, како да идам, да не се вратам у Вардар. И тоа го носело тој клуб, значи, се, па, нај, после селекцијата, јас немав можност со Бобек, затоа што со годините бев многу мал. Значи, тамо е првата селекција, после тоа доаѓа еден, во тој момент, можем да кажем, во наводници, и се плашевме од тој тренер и така, некој... Вуле Вишневат. Ама од сите направи, јас тоа, тој денес како кажам, значи, една школа, значи, бегај од тој тренер што, кога играш лош, што ти вика, браво сине, добар си, ти си цар, ти си најубав, ти си најдобар, ти играш лош. Ништо директно во очи, па ти ништо не знаш, па ти појма немаш, ама те става да играш. Те исправа на секоја една секунда. По илјада пати ке ти млади играчи, па тоа како Маринци спремање за во за врат. Кажи ми сега твоето деби спомна Железница. Чувството. Чувството е најпрво сега исто тука една легенда Вардарова која пред скоро време почина Бранко Белевски. Физиотерапеутот на Вардар, што беше задолжен за тој амбиент... Будла. Будла, да, популарниот. И ние играме со Железничар. Железничар е екипа што е во тој момент може би појака од сите. Значи, она што играше во финалето. Баждаревич уште игра, Јањош на гол, Комшич, Балич, Паприца. И јас и седам. Мене ме земаат како, мислам, 18-ти. Е, окей, и Будла ги мести книжките. И ми праи играш. И ја му викам, мал, му викам, немој се да ме зезаш пред. Ама му вика, играш, книжката ја става. И ајди, Вуле, како што беше. Таков, имаше некоја кавга меѓу тие повозрастните тамо нешто со него. И он беше таков. Не, ба ево, играче, мали Маре, играче, ово. Нема, ама, најверојатно затоа што го знал квалитетот, дека има некој што може да одговори. И кажа, што ќе се бори, да, нема... Да, и кажа, составот... На гол, вамо, тој, тој, Марковски, Маре, идеш лево, тамо ти е Шкоро, тамо ти е овој, ја седам и почиња како струја. И трема, ама и така позитивно. Излегуваш оние што си ги собирал на сликици допред, затоа што сум јас тамо втора, трета година средно. Значи, од другата страна, од Баждаревичо, и се треба играш. Како се вика стадионот на, на Желјо, Грбавица полна и Вицосим тренер, значи не е случајна екипа. И почнува, а нив им требаат бодови затоа што игра во, во Европа и на табела малце подзаостана. И сеја повторно сакаат да бркаат Европа. Пак да, пак да влезат и почнуваат игра, значи од нас игра, сеја, не знам ни јас како сум изгледал, ама играш, даваш 200%. И ние поведуваме 1-0. Центар шут да врати, мислам дека Комшич со глава даде, си даде автогол. И од тамо натаму едно пола сат, ние сме како во затвор. Тоа играат. Не можеме да излеземе преку центар. Се фрламе, пајаме се и утакмицата заврши 2-1 за Железничар. Имаше на крај класичен пенал на Цимовски, него свирна судијата се мислеше, не мислеше.
остана 90-та минута, 2-1 заврши. Тоа е деби, да кажам, онака јас лично не очекував дека ќе играм и најмалку на таа позиција. Цел надпревар. И од тамо сам... Значи, се изнатар. Да, па не е, тогаш тоа е како утакмица да поминува како бунило. Играш без транс, не знаеш што се случува. Ни повреда, нити да се пожелиш, ништо. И од тамо, најверојатно и луѓето од клубот гледаат дека може да сметаат, Вардар имаше некоја своја политика, да тие што се ги, да кажеме, со стипендии ги мотивира, да, со некоја помош друга, дека те трасираат патот, што во денешно време ми е несватливо, еве ќе дојде некој играч, ќе се сретнеш, репрезентативец до 27 не играл и одеднашка не игра фудбал. Го прашуваш кај си секој, па вика не играм 3 години. Како? Па играше до репрезентација до 27. Вамо беше прво тимет, е па не играм се. Клубот, посебно Вардар, водеше голема многу, сметка многу, за тие многу, младите што беа доаѓа, поставени, да ги задржи. Да. И беше еден од првите клубови и во Југославија што подпишуваше тие договори за стипендијање. Да. Со единствена цел да знаат и младите фудбалери дека клубот смета на нив, а и тие да одговорат на она што го добива. Да, па исто една анекдота. Нели нормално во тоа време на фудбалот се гледаше како на пете непотребна работа во училиштата. Јас гимназија и сега они ме како ме прашуваат професорите, па како што иде школа, е најважно тука да си ова да си. Па добро нешто ти даваат, викам стипендија. И во тој момент Вардар даваше стипендија отприлика колку платите на професорите. Што предава во гимназија, да. Јако им кажав едноставно, они застана, па чеке, па не било тоа така губење време. Но нормално за таа стипендија не беше, да кажем, у денешно време зима и кој што треба и кој што не треба. Значи, тие беа одредени 3-4 млади играчи и сите стигнале. Значи, никој од нив не се откажал да не дай Боже некоја тешка повреда, но сите стигнале таму кај што и да подпишат професионални договори и да играт, да се вратат на кога, во која година стана она стандарден играч во Вардар во првиот тим? Па јас последниот надпревар од она Шајберово првенство, на каде што ги приигра надпреварите, го одиграв и мене ми дојде, тоа е некаде јуни, и мене ми дојде повик за војска, во ЈНА. И тогаш беше малце построги критериуми, не можеше, но мене, бидејќи беше Вишњевац тренер, јас го одиграв тој натпревар против Приштина. Знам, тамо играше Вокри, против тамо Вокри Шаља, после заминаа во Партизан. И од тамо, мене, знајќи дека Андон Дончевски ќе остане тренер, он сам ми рече, ја ќе направам се да не, да одложиме. Затоа што имаше многу најави, мислам дека и Миле Симовски замина во ЈНА, Пепи замина во ЈНА, Сетинов замина во Хајдук. Се осипа тимот, да, да. Почна да ги снемува. Да, и мене Чичко Дончо ми рече, не вика, јас ќе направам се. И проба од Вардар да одложат. Ама најверојатно тие документите беа испратени, јас во ниш служев војска и јас заминав во војска. Не можев да се одложи и едноставно Вардар, почетните, да кажеме, надпревари од таа година, никој не го гледаше како фаворит да стигне до свој шампионска титула. Да. Мене ми се чини дека испад на Вардар од некој ниско лигаш во купот, во првото коло. Тогаш ти играш со некој Рудар или некој од Босна, од Словенија. И никој, дури пред мислеа дека Вардар ќе се бори за обстанок, но таа генерација, што се калеше 2-3 години предходно, што беше, да кажеме, подеден на цврста рака режим на Вишњевац, Чичко Дончо уфрли негов манер. Во меѓувреме Димовски дојде еден период. Да, да. Димовски, која... Беше Вишњевац, па Димовски, па се врати Вишњевац. Да, се врати Вишњевац, па после Чичко Дончо. И таа генерација, другите клубови им беа одземени 6 бода, нели имаше казна, и Вардар полека-полека напреј и според игра, и според резултати, значи добра екипа, и стигна до освојување. Јас кога се имав, не користев тогаш во војска, сега за некое непознато редовно отсутство,
имав некои награди, да, имав и некои наградни денови. И еден месец дојдов порано, дојдов точно во завршницата на... И ти колку натпревари одиграв? Четири. И тоа случајно, јас се вратив и дојдов да се поздравам. Значи тоа е... И одма заигра и еве атитулата. Чичко Дончо вика на Будла, вика, ај, утре нека дојде, игравме пријателска со Македонија Ѓорче Петров, бранеше, сега и тренер беше под Алексо Мацков. Да, ја на пријателската, центар шут, гол со глава, пошто така, подобар одраз, гол со глава и Чичко Дончо на Будла му вика, ај на спортска медицина, направите лекарски. И правиме лекарски, регистрацијата таму регистриран, утакмица следна дома со, мислам, со Сарајево дека влегов, со Челик таму играв, со Динамо Загреб последната и така се последните четири надпревари да и ете. Игра во да, во шампионската генерација. А дали ти настапи во оние надпревари во купот на УЕФА претходно таму 84-та пета, кога Вардар играше со Динамо Букурешт и со Данди? Па, испадна од Данди. Да, од Данди. Не, тогаш бев во првата екипа. Пред тоа тренер беше Дивовски, а за овие натревари дојде Вуле Вишева. Беше сменат. Да, сменат. Не, тогаш бев приклучен, ама како помлад со првата екипа. Не конкурирав во... За тие два натревара. Бев во тој, да кажеме, поширок ростер од 25 фудбалери, ама во тој момент и тамо во Данди, па тамо добија... Мислам дека црвен картон дали и Најдовски, Чеде, два-три играчи добија црвени картони и првото коло на Куп на шампиони тогаш против Порто го одиграв целиот натпревар во Порто. Во Порто. Дека не бил Вардар ослабен со мојата игра, таму изгубивме 3-0, ама и дома изгубивме 3-0, така да тука сме биле некаде. Така, ако ти приговори некој, а, ти играш, изгубиме, па 3-0 изгубиме, одека што не така, и да. И тоа пред свој гледач. Да. Порто е Порто. Мислам. Порто беше европски шампион. Тогаш беше европски шампион и првиот натпревар го одигра со Вардар, 80.000 народ. Со Рабах, Маджер, Прстелец, Гомеш, Руј Барош. Играчишта. Мислам дека колку сакаат, толку може да ни дадат, ама пак има некој обзир. Ами, да не ги расираме се. Томислав Ивич им беше тренер хрватот, што позади себе има и со Хајдук, и Андерлек, и Тули, и чудо. Да, и имаше меѓународна кариера, да, имаш познат јако тренер. Ти после враќањето од војска, полека стануваш да стандарден во Вардар. Таа генерација Вардарова беше навистина добра со тоа што Панчев замина после освојувањето една година, после освојувањето на титулата. Они Најдовски беа, и тој заедно со Најдовски во Црвена звезда, Пепи Георгиевски исто висеше за Франција отиде, и Тони Савевски нешто подоста, во АЕК и така, една четворка стандарда, одеднаш ја снема, ти беше во Вардар. Ево Вардар, се ти беше убаво, се беше добро, до еден навистина момент кој за среќа не остави големи траги во твојата фудбалска кариера, мислам, но на повреда. Да. Па, ајде, кажи ли, како се случи тоа? Ти си фудбалер кој доби една навистина, може би, од сите Вардарови фудбалери, најтешка повреда. Да. И тоа на фудбалскиот терен. Па, вака, гледано после толку поминато време, едноставно, некако како судбината да сакала тоа да се случи. Таа повреда и од експерти, значи, за спортска медицина, спортски повреди, кажуваат дека се случува еднаш во 1000 години, дали се случило на спортски терен некој да скрши путна коска. И се е поврзано некако, што знам, пак јас ќе кажам судбински, значи ние играме со Велеш, тренери се Мето Спасовски и Кочо Димитровски. Ние сме некаде во долниот дел на табелата, ако загубиме, е крај, играме дома со Велеш, Мостар. Велеш, една од најдобри екипи во тој момент. Значи, Туце, Кајтас, Карабек, Меджедовиќ, Петрановиќ на гол. Врв, значи, што играат тегал со сите од првите
четири, да кажеме, клуба во, во таа лига во Југославија. И сега, тренерите, како и сега, ја што размислам тренерски, значи, сега може вујасто некој ќе ми се најути уште во Вардар, уште тогаш не е заминат во Партизан, ама секогаш лошо поминуваше во дуелите со Туце. Значи, Туце му лежеше вујо, ќе го помине, ќе му се так полесно излагаше. Ќе се издавира да, вујо. Да. И едноставно, пред на преварот, Кочо дое беше асистент на Мето и вика, Љупче, на страна, ние вика, решивме со Мето, ти да играш десен бек. Значи, ја играм штопер таа сезона, вика, десен бек да играш, а вујо да играш штопер. Вика, тука, кај Туце си, ова. И сега што е интересно, јас во тој момент сум на некој поширок список на, да кажеме, тие репрезентативци, имаше репрезентација Б на Југославија, тој систем, затоа што првото коло со Железничар постигнувам гол во, во Сараево, на Радача, репрезентативен голман. Овде сум некако како тие помлади, значи втор стопер во, штопер во Југословенската лига, Верлашевиќ уште игра за Слобода е прв според оцени на според журнал на ова. И нема проблем, нема одбивање. Значи Туце, левак, знам, се спремам, како што. И почва на треварот, јас го чувам перфектно, Семир Туце. Плюс 15-та минута, 20-та давам гол. 1-0 поведуваме. У надпрва каде што е да се биде или не за обстанок во лигата. Значи играм, то публика ме сака, млад, таков борбен. И од надпрва фоди, поведуваме 2-1, 2-0, 2-1, даваме гол 3-1, 3-2 пенал за нив. И последна минута, значи 93-та минута, Јовче Џипунов, заедно сме тамо во... И многу се дружевме и он ја мести да центрира корна према голот, према помошно на Варда, не према работнички, према помошно. И он ја става топка да судијава Чујич од Белград. Туку што да, не гледа дали да свирне, става свирчето. И Џипун, која сака да биде, а јас од Туце, пошто е последна минута, не одам на скок, 3-2 водиме, готово. Од клупа викаат Жук, жуниор, Жуки го викавме Стојанович, бек на клупа, вика, пошто друга генерација вика, ајде, вика, се свири, крај, после, кај ќе прошетаме да прославиме. Вака сме на, на јужна. И Јовче Џипунов, а јас зима залет, значи, од десна страна со десна нога. И он толку лошо ја центира, што топкава доаѓа како контранапад. Значи, надвор од 16. И контранапад да, на Велеш. Ја, е, на Велеш. Ја зима нивниот што е на 16, а јас у тој момент гледам метална пара, југословенски 10 динара, на линија. Ја вака се наведнам да земам, и тој му дава пас на Туци. Јас го оставам, не му давам дизезе на Туце пред мене, зашто ако помине, веќе иде еден со штоперот, на гол. И јас пред него го оградам, он да искочи пред мене, ме тегне за дрес, и Сабајлето во 10 сат тогаш играше работнички предигра. И тука беше една расправија после меѓу клубовите и теренот изоран на градски и јас се да сгазнам како што ме повлече, јас удирам со ногата во бусен и исправен мене ми пукна бутната коска, да. И јас паднав и се завртев и мене ногата ми дојде една неправилна положба. Значи, во тој момент, не де Боже, некој досети, не осекјаш болка, него едноставно од погледот... Не знаеш да. Што се случило. И јас, Вујо Станојковиќ, до мене и му викам, Вујо, исправи ми ја ногата. И Вујке доаѓа, обе, како да ја исправам? Викам, исправи ми ја, не можеш да ја гледам, вака легнат. И Вујо, зема и ми ја исправи ногата. Вака и седам јас. И сега у тој момент шок, не знаеш дали е скршен, дали лигаменти. Чуиш, доја, вика, сине, свирам крај, он мисли за време, кога виде, фрли свирчето, Туце го совлече дресот, го фрли. Петранович ги извади ракавиците, ги фрли. Не може да влезат на терен за да свирне крај. Ја со брза помош баш на терен и што е уште пострашно, татко ми, брат ми, сите се на трибина, а мајка ми дома гледа, имаше една југословенска, да кажеме, како спортско попладне, гледа директен пренос и се јавуваат од Скопје, од сите терени. Да, да, се вклучува. И брза помош, брза помош на сред да. Игралиште. Она мисли дека ме удрили у глава, нема коментар, завршено. Она мисли у глава дека нешто повреда со глава, никој не видел брза помош во тоа време, центар таму. И ништо после во
градска болница, снимка одма, прелом на бутна коска. Ама Вардар беше многу добро организиран клуб. Директорот Шаслав Божиновски тогаш една секунда не ме оставија. Значи, он дојде Мирче Симеонов. И докторите беа. Доктори Мирче Симеонов, Друевски, сите беа таму. Да, сите. Они Пановски. Да, да, сите беа таму и срекна околност што избраа вистинска операција. Значи, јас теносев гипс, него шипка и ден-денеска имам. Декаде колку е 30 сантима е во ногата и цела кариера со шипка и штраф. Појака таа арматура. Ама добро што не носев гипс, дема атрофија на мускули, не можеш да мрдаш, него едноставно рехабилитацијата беше. И после колку време се врати на терен? Па се врати. Вие мислете дека враќање нема? Па да, мислам, сите се држа за глава. И самите, доктор беше контратенко тогаш, вика, јас во мојата спортска кариера немам виден оваква потреба. Повреда. И пак, Вардар не ме остави една минута, значи, благодарени на тогашниот директор Чарслав Божиновски, значи, се тоа што требаше во однос на плати, преми, испратен во Игало. Зато беше Вардар клуб. Да. Во Игало, месец дена на опоравок. И ти за колку време повторно се врати во првиот се... тим? Па, значи, тоа јас 5 март ја скршив ногата, тамо некаде јуни почнав да трчкарам праволиниски. Септември полека почнав да шутирам топка и како се... А во тој период Андон Дончевски е во Австралија. И он мене ми се јавуваше, се разлика во време, значи некаде посред ног, Љупче, немај да се откажеш, без тебе не личи теренот, така некој бодрење. И он се врати. Значи, он се врати во Вардар и он ме става на надвер Вардар Хајдук, куп на градски. Значи, оно исто е некој момент. Значи, јас станувам да се загревам, цел стадион станува аплауз, дојаш на атлетска стаза да влезеш, чичко Дончо се врти, се крсти, вика, помогни му на дете, во ја... Онакак, да, влегувам и како да не се вратиш? Значи, и пак пресудна улога, пак мојот родител, татко ми, значи, доаѓа, вика, не мора да играш фудбал. Немој да играш, а да влезеш со страф. Ако решиш да играш, значи, екзистенција не ти е, да кажеме, па се мораш да играш. Да. Ама ако влезеш, нема страф унатре. Пресекуваш и анекдота за тоа, после дојде Герум тренер, и он така интересно збореше, шмекер, да кажеме, земунски, и на припреми ти играм. Ја и он знае дека сум скршил ноги, ми вика, ма немој бре тако да се бацаш, ја не могу да гледам, вика, стани мало, вика, да. Страф, да, он кај него страф, вика, ја не можу да те гледам, вика, се вртам кога се фа, викам, шефе, тоа е, ако требало да се деси, ќе се деси. А пред тоа, кој ти беше? Јоко беше тренер, тогаш кога беше распадот, Хаджиевски, да. Беше дојде, нели? Во прва лига влезе Варда дека една година, во втора да. Беше пред распадот, а кога влезе пак таа лига се растури, се откажа многу екипи од Хрватска, од Словенија, не игра и да. Не беше баш не беше Кония. Права лига, никој не ни мислеше во таа држава на фудбал. Тогаш и Пелисер влезе во таа прва да. Лига и дојде распадот, тебе распадот те начека во Вардар. Да. Во Вардар ја освоивте титулата. И купот допла. И купот, меѓутоа не можеше Вардар да излезе на меѓународна сцена, да. Бидејќи се уште федерацијата по распадот на поранешната држава не беше примена уште како редовна членка на ФИФА и на УЕФА, од кога стана тоа, веќе овај беше се поинаку. Е сега во тој период Вардар беше доминантен, трите години после распадот на државата. Ти играше во првиот и вториот шампионат го одигра, кога да, Вардар беше да. Прв и освои куп. Па после во ЦСКА. После првиот заминав, после две години се врати. После ти 91-а, 92-а, значи во првенството на Македонија, првото првенство. Играше во првото првенство. Да. И Вардар беше шампион, ама рековме не нема право на настав во европски, да. Надвор во европските купови, после како продолжи твојата кариера? Значи најпрво
кога дојде Дјоко за тренер, значи, ние игравме во втора единствена, една од најтешки лиги, од 22 клуба и бевме први. Бреговте во првата. Почна Југословенска лига, но една по една републики се откажува и та некако се заврши у, да кажеме, мешан состав. Дури не се некаде нема ни табели, нити како било, но доигравме. И веднаш потоа беше првото првенство официјално на Македонија. И тука победувате ти да, за вака. Првиот куп, значи првиот пехар што е доделен, имав чест како капитен јас да го примам од председателот на државата Киро Глигоров, значи оној спектакл против Пелистер каде што имаше 25.000 голот на Жанко Савов во последни минути и освоивме и шампионска титул убедливо со рекорди што до денеска не се срушени. И најмногу голови, најмалку примени, најмногу се, да, победи. И во тој момент се чекаше одлука од FIFA, UEFA дали ќе може Варда да настапува, но не доби дозвола. Уште не беа првците прво и тие што треба во тие купу UEFA да играат. И ние Вардар проценка дека е и ние да отидеме дека ќе биде пак како што треба. Значи, заминавме јас, замина 6 месеци предходно Боби Бабунски, замина Костов, Саше Тодоровски во Пирин, Цоле, мислам, Урошевич во Пирин. Урошевич, да, мислата. Да, во Дјоко Хаджиевски исто во ЦСКА. Значи, оно беше интересно што ние игравме на еден турнир во зимата, значи во првото македонско првенство, на припреми во Сандански и тамо беше и ЦСКА, па некој турнир како на некој скратен, не голем терен, као мал футбол, некој нивни тамо. И они тамо од ЦСКА, ЦСКА е еден од најголеми, ако не и најголем клуб во Бугарија. И они тамо ме видоа, а Бабунски беше тамо. И он секое доаѓање на Боби за тука која ќе дојде во Македонија му викаат без тој со долгата коса да не се враќаш нас. И Боби викао, вие се луди, вика, сакаат да дојдеш. А јас па никако, јас од Вардар не ми седеше пиштол некој да ми стави. Не бе, му викам, боле, кај сад? А со Боби сме од деца заедно, од осмо одделение, од што се вика. И он пак, не бе, викао, вие сакаат да дојдеш, да, готово, да. Те видат таму. И кога не доби Вардар право, значи на Вардар не беше тоа, него јас бев позајмен, правата мој беа кај Вардар, ма Вардар доби обештетување за тоа што ме прати таму и проценка дека и тука сме добри без овие. Ова се случи 93-94-та, прва сезона таа ти беше и следната играше во ЦСКА. За ЦСКА ќе ни кажеш и подоцна нешто, бидејќи две години не е мал период стандардо да играш во еден од двата најпопуларни клубови во Бугарија, ЦСКА и Левски. А сега одиме на она што е посебно интересно за љубителите на фудбалот во Македонија, првиот настап по распадот на поранешната држава, првиот настап на Македонија по осамостојувањето на нашата држава. Оној дуел меѓу сериорските репрезентации, пријателски натпревар со Словенија во Кранј, тоа беше 93-та година во октомври, ти беше во тој состав и тоа во првата постава. Кажи ми, како беше тогаш чувството, еве сега се игра за својата држава? Порано игравте вие за Македонија, ама во рамките на Југославија имаше особено во младинска конкуренција, оние купови на републики по крајини. Државно првенство, И во Фоча одевте таму, Партизанско, Олимпијади, сите тие работи. Меѓутоа, ова беше нешто друго. Веќе настапуваш за Македонија. Македонија призната членка во најголемите фудбалски семејства, во FIFA и во UEFA. И сега за тие моменти се собравте. Што зборувавте, што коментиравте меѓу себе? Викате, и сега за Македонија ќе играме, па не чекаат и квалификации и така. Па да, интересни моменти. Мислам, малце тој организација на репрезентацијата, малце од порано, веќе кога се назираше дека се распаѓа Југославија, дека ќе имаме своја репрезентација, значи многу тренери, да кажем, има аспирации да бидат.
Значи имаше и некои се организираа тука во Македонија новинари против некоја селекција. Джоко праеше селекција да биде така. Игравме во, знам, во против селекцијата на новинари во една во Штип игравме, една игравме во Кавадарци. И така, но секој свое лоби, секој си брка кој да биде, како да биде. И па јас играв тогаш во ЦСКА и дојде дека Андон Дончевски ќе биде селектор, а Часлав Божиновски како директор на сите селекции, така сојузен капитен постаро како го кајка дека ќе биде и они дојдоа на надпревар играш, мислам дека играше Бугарија и Шведска. Јас го гледав, па тамо се сретнавме, као еве правиме ова селекција нешто сметаме да. Да, муабе така, но кај Цичко Дончо немаше многу така јавно дека нешто е притресен по тебе, него да, тука си, повеќе на шала, чекај да видам дали си на список, еј, да, еве го. Или ќе му речам, ве чале, не сме го ставиле, така, узни шала. И добро, и поминува времето и одеднашка сега почува дека се Македонија официјално станува, дека ќе игра и едноставно, без разлика во тој момент, дали си, да кажем, во својата екипа имаш водечка улога и игра стандардно, страв дали ќе те повика, значи немало телефони, па дај, види, детево моје, него нема, само чекаш. Себе се трет, чекаш списокот. Дали ќе те најде Дончо на списокот? Е, да, да, е па, и тоа правило да играш, да даваш максимум 200% од себе, значи немало сигурно, значи ти седиш, викаш, те прашуваш дома, тогаш немаше мобилни, добе да не излезе список, да не ова, е, доаѓа, те повикува за репетиција. Крај, гледаш списокот, прво да се најдеш на брзина, кај си, без разлика што играш, ете и на страна и се. И така, една огромна желба, една, најпрви не веруваш дека, ете, како што до сега сме ги гледале другите репрезентации, некои од нас играли за младински, за Југославија, некои за сениори, но ова е сега, играш за Македонија и нити, не, што не си можел да предпоставиш, сега имаш можност да се бориш за својата држава. И како изгледаше сега, ајде, одиме во крај. Да, и тоа беше на најаматерска основа организирано. Ако погледнеме сега, сега е организацијата, е Реал Мадрид. Значи, ние се собравме, еве вака за пример, ние немавме тренерки. Значи, ние немавме, за првиот настав во крај, тренерки официјални Македонија немаш. И ние знаеме, идеме у цивилно, се блакаме по, да кажеме, сако нешто, личиме на репетиција, ама секој своје. Да. И кога одеднашка кажуваат дека тренерки, мислам дека беа од, дека председател на федерација беше господинот Љубислав Иванов, Дзинго, мислам дека од Силекс, бевме како перу, теге тренерките со црвена лента овде. Да, бојата на Силекс. Да, и тамо неки дадоа, мисля интересно кој, значи носи патики, некој не носи патики, затоа што ако идеш у цивилно, патики обични не ти треба. Па имаше и симнување со крампони, со гумени, ова како се вика, крампони, копачки со на ручек, ама тоа е тоа. Ама едноставно, екипата беше составена од носители на оној вардар што стигна тамо кај што стигна. Значи веќе многу поискусни, многу по исполнети, многу по оставено зад себе и во, да кажем, европски клубови, позади себе успеси, значи една сериозна генерација, што, например, Словенија беше пред нас примена, веќе имаше да, свој, играше на превари, и нивните фудбалери играа, кои во Белгија, кои во Австрија, кои не беа, и сега не знаеме како тоа ќе изгледа таму. Заховиќ беше Заховиќ, да, во Европа, го све. Пате, Заховиќ, Голманот, Симеоновиќ, многу. И едноставно, она што го имаше Андон Дончевски, значи оној, де момци веруваме, мора во себе, за Македонија, за тоа не водеше. И ние е раз... Вардар, што го споменуваше, го имаше во комите. Па да, па да, ајде, Војводи, Војводи, Војводи. Тука ќе биде, не, ич, мислам, неговиот пристап беше таков, ма кој е тој, ма какви? И од таму анекдота една на конференција за печат, нивниот селектор, излезе тогаш и почнуваше таа мода, кажува, ние ќе играме у систем, тој, 3-5-2,
еден тамо бочни и го прашуваат Чичко Дончо, вие како ќе играте? Он вика, ние со 11 фудбалери. И овие седа, ние со 11 ќе играме. Кој каде, ќе видите кој ќе постави. Ние со 11. И ние им давме 4 тамо, што се вика, по нашки ги утепавме, значи, она желба, она ветерна. 4-1 заврши, да, слободен удар, да, да, они. 4-1 и мислам дека на тој прв настап дури Тони Савевски, како најдобар играч, најек дека не беше. Он уште се мислеше дека тогаш беше тие некои односи Македонија-Грција, дали да, тамо ќе му прават проблем, не прават, играш, не играш. И он на тој прв натпревар не беше. Он мислам дека не е ни со Данска во Скопје. Со Данска ни беше прв квалификацијски да, да, со европскиот шампион. Е, сега, тој натпревар беше Панчев, која беше исклучен. Исклучен, да, 45-та. Гол дадохме. Последна минута ни изедначија, да. Ние поведовме 1-0. Поведовме Митко. Они го даде Стојковски. Да, Митко Стојковски. Го даде голот на почеток. Одма, пета минута. Да. Здравни, да. И така. Убави и ти одигра за репрезентацијата 30 надпревари. Кој ти беше оној што го споменав на почетокот, дека ти беше првиот фудбалер репрезентативец кој прослави јубилеј 25 години. Прв стигна до бројката од 25 па, по осамостојувањето и формирањето на нашата репрезентација. Па, сега вака кога го анализирам, значи од дека сум бил, да кажеме, стандарден во таа репрезентација, 31 натпревар Македонија што одиграла, јас сум одиграл 30 до тој момент. Значи, едноставно со Белгија само немав настап поради картони, овде во Скопје. И едноставно во тој, да кажем, и со годините, тој зрел период, каде што 26 години, 27 почне репрезентација, сум бил тамо со Кореја во Скопје, тој е пријателски натпревар. И луѓето од федерацијата, значи водат, тој е прв јубилеј што некој го прослави 25 натпревари и пред натпревар вика има тамо вика сечен, ти си вика првиот. Во тој момент не ги ни броиш натпреварите, не му обрнаш внимание. Други ги броат. Да. Сега од после, да, сега од после гледаш дека сепак е нешто, потоа има со 50 и со 100, тие се јубилеите кои ги прават, една тамо слика, таму букет цвеќе се супер, супер, значи одигравме и 2-2 со Кореја. Кажавме првиот натпревар, кажавме јубилео 20, последен натпревар за репрезентација. Па последен се не се, последен натпревар со репрезентација е со мислам дека во Америка, со Америка 0-0. Пријателски натпревар, они треба додат на светско првенство на репрезентација со Алексис Лала, со да. Коби Джонс, со голманите у Фулам што браня да. Топ репрезентација и тоа беше, значи игравме со Кореја, па бевме во Иран на турнир, исто некој така пред, и со Америка беше последен во Сан Хозе, мислам, игравме 0-0, значи успех огромен затоа што ни беа составени топ репрезентација, повеќето им играа во Англија, таму беше. Па да, од тогаш, точно тој напред, прв пат осетив болка во тетивата. Јас во Вардари скинав и тетива, што е овака за ретко кој фудбалер на Вардари ги има доживе сите. Да. И таму едноставно тој напред некоја болка прв пат чудна, година дене играв и со инекции, и со се и на тренинг на на припреми, на пријателски натпревар ми се ја скинав тетивата и после тоа веќе бев 31 година и полека, да, нови, да. Се разделуваш, да, меѓу да. Тоа остануваш на фудбалскиот терен, да. Продолжи во Вардар уште 3-4 години. Да. После па после тоа, заминав... А исто играш и во Скопје. Па да, во Скопје беше некоја така... Скопје, традиција кој почетното име му беше индустријалец, да, потоа МИК. Па да. Скопје, ти играше во тоа Скопје и се сеќавам една година бевте добри во есенскиот дел, дури тука, начело од табелата, а во пролетниот нагло попуштите да. Нешто, дали финансиите беа во прашање или не знам што, се боревте за обстанок, ама обстанавте. Е, па обстанавме, јас со Балкан го дадов голот за 1-0 на автокоманди, тие водови беа спас. Со Балкан? Беше, со Балкан, мисля, да, на... Таму беше...
Па не, финансиите се, мислам, реално во овие времења, не биле и тие некои, предходно некои финансии огромни, но едноставно кој ќе снема скрос, една нормална екзистенција, да, подобрите играчи заминуваат и останува едноставно борба за гол живот. Да. И ти активното играње го завршуваш практично во тимот од автокоманда како да, играш. Да. Потоа твоите погледи, ајде на брзина да прошетаме сега во она што го правеше подоцна, што го правиш и денеска. Денеска. Тренерската кариера, Блиц. Па, накратко, никогаш не сум ни помислен, ни сум па имал желба да бидам тренер. Едноставно во Скопје, јас како кога завршував како фудбалер, беше Душан Кечан, тренер. Да. Многу добар човек, познат за фудбал врв. Онака, татковски викам. Настапуваше за Тетекс. Да, да, у таа златна Тетекс генерација. Од прва на, лига. На, он иначе дете на Црвена звезда, па доаѓа тука на позајам. И он едноставно родителски. Вика, кој ќе ја објаснува на овие нови генерации? Ба какви тренери има? Он дека меша и српски, има тренер да будеш и готово. Ја викам, не, викам, келе, викам, сега, не, вика, заедно. Тука и така почна. Почна, едноставно, Скопје остана без... Беше Орка Спорт, замина и така некој инат кај мене, и играв и тренер. И од трета лига влеговме во втора, од втора у прва. Значи, долги години и останавме, да кажеме, еден клуб што, ете, го краси некоја борбеност, финансии, не. Успеав, да кажем, заедно со двајца луѓе, значи со Игор и со Дејан тамо, да направиме од ништо клуб, што денеска може да се пофали дека, ете, окей, дека... Полека влегува во, да кажеме, во прав клуб, посакувам да остане, да оди се погори. Погоре, зашто го чувствувам како мој. Значи, јас сум бил во Скопје 20 години. И како продолжи после Скопје кариера? Па еве, реално, јас сум во Вардар сум остел, да кажем, се. И Вардар секогаш, но никој не ме викнал во Вардар да работам како тренер до Саше Милошевски. Кога беше координатор, он ме викна да бидам тренер во младите категории, јас Скопје не го оставив ни тогаш. Значи, правев тренинзи што редко кој, значи, се бајле една група таму, па попладне на Скопје, во 11, па се враќав на пак во Вардар, успеав со Вардар да бидат кадетите прваци, куп, младинците, ете, 10 години не биле, со мене беа шампион, игравме квалификации, куп шампиони, тогаш Вардар младинци прв пат. Еве сега 10 години после тоа пак не се. И едноставно таа шанса што отприлика јас сум ја посакувал да кажем и во Вардар, конкретно не сум ја добил. Во Скопје луѓето препознале ми, дале шанса да работам, сум им вратил 100%, значи еден период од некој 18 години без еден денар надокнана, без плата, без помошник, без тренер на голмани, без кондицијски тренер. Аматерски. Да, и стигнавме таму, да, до прва лига, да, да, до прва лига, да. Ама, ете, тој другарски ентузијасти. Последниве години имаше работнички, сега Тетекс. Па да, во Скопје ми беше желбата да го оставам во прва лига како тренер, баражо со Беласица завршивме. Нормално може би и презаситување едни од други, нови ветришта во автокоманда. Мене ме повика работнички, сигурно предизвик, но во некое несрекно време во однос на тоа смена на генерации, скратен буџет, едни, да кажеме, амбиции пред... Недостигна квалитетни играчи, да, големи амбиции. Големи амбиции. Јас и тогаш и првиот ден реков, значи, да не ве лажи, името е огромно работнички, клуб со традиции се, но во овој момент и последните 5-6 години од името не држи корак со името и тоа што е внатре. И од таму, малку паузираш и да, одиш во Тетекс. И пак борба. Е, сега Тетекс треба да го спасува. Е, па тоа изгледа така, мене ми е... Судбината, карма, некоја, така, многу се врзувам за луѓе, значи, луѓето дојдоа најчесно, значи, ако може да ни помогнеш, ни предложи дека ти можеш, седнавме, направивме, иако предходно во животот не сум се сретнал со директорот на Тетекс, нити пријател, нити другар, седнавме, тргнавме, се надевам за сите, за целиот тој дел, да кажеме, за Тетово, за дел тамо Западна Македонија, за Војводи, тамо луѓето што на вистина го сакаат клубот. Значи, ретко јас сум видел да некој
стварно го сакаат клубот. Е, добро, еве сега на крајот, што ми останува друго, да ти се заблагодарам што дојде и беше гостин во оваа емисија посветена на легендите. Ти посакувам успех во тренерската работа, имаш големо искуство, познавање, нема тајни во фудбалската игра за тебе, па верувам дека ќе се докажеш како што се докажуваше долги години како активен фудбалер и како тренер, веќе си докажен, меѓутоа секој тежне кон нешто повисоко, сигурно тоа е и во твоите мисли и желба ти е да биде тоа така. Ти посакувам успех, ти благодарам за гостувањето уште еднаш во емисијата. На крајот да кажам дека тоа беше нашата фудбалска легенда Љупчо Марковски, популарно наречен Калц.